Braća i sestri, Makedonci i Makedonki. Денеска, тука сме со една единствена цел. Распуштање на собранието, нови избори, без Зоран Заев како премиер. Остануваме до конечна победа. Разбирлив е стравот на марионетската власт, купена и контролирана од странски центар. Не ја послушава волјата на народот. Народот јасно кажа на 30 септември дека не сака промена на име, не сака членство во НАТО и не сака членство во Европската Унија. Оваа влада оди против волјата на собствениот народ. Затоа ние денеска тука сме собрани како македонски патриоти, како македонски национални сили, да одговориме на повикот на татковината. Името свето мора да се одбрани. Ова марионетска власт, гледате на каков измамнички начин дојде на власт. Не го ветуваше ова сега што го прави. И плюс ви вети живот за сите. Дали дојде животот за македонците? Меѓутоа, животот дојде за врхушката на власт. Шо ви ветија? Ветија 500 евра плата, ништо. Меѓутоа, што гледаме од друга страна? Зоран Заев како премиер, прво што направи си зема лиценца за производство на дрога и на марихуана. И сега застанува во редот на тие неколку премиери криминалци во регионот. Зоран Заев ќе биде главниот дилер на дрога. Бојко Борисов, главниот криминалец. Еди Рама, главниот дилер на дрога. Мило Ѓуканович, главниот дилер на цигари. Хашим Тачи, главниот дилер на човечки органи. Ете, тоа е трушото на Зоран Заев со овие премиери. Затоа, нашиот одговор мора да биде жесток. Ние повеќе нема што да изгубиме. Може да не следат, да не прислушкуваат, да ни се закануваат, но не да не дозволиме да ни го убијат духот. Они сега сакат да ни го скршат духот, да не дозволиме. Ако ни го убијат духот, ќе ни го убијат и името. Затоа, почитувани присутни, мора да издржиме. Немаме друг пат, мора да го изодиме овој пат. Патот нема да биде доставен. Напротив, ќе биде многу тежок. Меѓутоа, ова е света битка. Ова не е битка за лидер или за власт. Ова не е битка и за мене и за сите вас. Сите ние сме небитни. Ова е битка за обстанок на цел еден народ. Ова е битка за Македонија. Ова е битка за македонците. Да се подсетиме на нашите предци. Не им било лесно и на нив. Затоа тие се бореле. Секој од нас не може да одлучи кога ќе се роди. Се друго е одлука. Ние одлучивме да се бориме. Битно е да се бориме. Ако се бориме, може да победиме, а може и да изгубиме. Меѓутоа, ако не се бориме, во старт ќе изгубиме. Затоа, ова е наша света битка која мора да ја добиеме. Мораме да продолжиме идејата која што уште пред повеќе стотини години јас неле наши основачите на ВМРО ја создале организацијата, ја создале идејата, идејата го создаде телото. Еве ја Република Македонија, денеска сакат да ни ја одземат и да ја уништат. Разбирам, сите ние ќе имаме притисоци, ќе имаме закани, меѓутоа почитувани присутни, подсетете се, не им било лесно и на нашите предци. Може ли Христо Татарчев да се ужива во својот докторски живот и во својот докторски статус и да не се нафати да биде председател на ВМРО?
може ли Питу Гули да не оди на меч и камен? Гоце Делчев можел да се биде само учител, да не биде револуционер? Стотина илјади македонци може ли да се седат дома, да не одат по планините да се борат? Меѓуто, ако беше така, ќе немаше Македонија! Затоа сега ние, и младо, и старо, и женско, и машко, мора сите да се кренеме, бидејќи нема повеќе што да изгубиме. Ова е света битка за сите нас. Да не бидеме и ние како нашите предходници кои што не успеале. Знаете, во Букуреш ја делеле Македонија. Меѓутоа, немојте и за нас после 100 години да пишува дека и ние не сме успеале, дека сме дозволиле Македонија да биде победена, обезличена и поразена. Затоа, почитувани пријатели, ние го кренавме нашиот глас. Ние остануваме до конечна победа! И затоа, оваа битка ќе ја добиеме. Овие 120 пратеници, еве пред малку ни кажа, ја прекинале седницата. Меѓутоа, не треба да си одат, треба да дојдат тука со народот, бидејќи се народни избраници. Почнаа уште со најрано со провокации. Ова што го гледате тука, најуредно беше пријавено и одобрено митингот пред целиот тука овој простор на булеварот. Меѓутоа, уште од Сабајле почнаа со провокации. Го заградија половина простор, ја исклучија и струјата. Меѓутоа, тоа нема да им успе, затоа што ние сме цврсто решени да одиме до крај. Овој пат ќе успееме, Македонија ќе победи, да се живи и здрави!